Награда за најдобра машка улога се доделува на Александар Радуловиќ за улогата на Вук во претставата „Другата страна“ во продукција на Црногорско народно позориште, Подгорица. Го поканувам министерот за култура и туризам на Република Македонија, Зоран Љутков, да ја додели наградата. Централната машка улога во оваа динамично поставена претстава бараше и техничка прецизност и креативна прилагодливост. А Александар Радуловиќ се соочи со тој предизвик со извонредна контрола и сугестивност. Неговата интерпретација беше заснована на силно чувство за структура. Она што најмногу се издвојуваше беше способноста на актерот да остане јасен и во физичкиот и во емоционалниот израз, дури и кога поставувањето брзо се менуваше. Тој одржуваше конзистентна линија на ликот. Неговите транзиции помеѓу емоционалните состојби беа чисти и читливи, што придонесе неговата изведба да остави силен печат.